Еден, два, три, четири, пет. Коцки! Шест, седум, осум, девет, 10. Со броеви! Еден плус еден, тоа се два, плус еден се Јас! Да! Три! Пет, четири, три, два, еден, броиме секој ден. Сметај со нас ти. Коцки со броеви. Добре дојдовте, смели коцки. Во пештерата на делбата влеговте. Решете загатка и богатство следи. Но ќе го добие само оној што дели. Ајде, коцки, повелете смело! Види, еден за тебе и еден за мене. Уау! О, заклучено е! Види, ене клуч. Но како да го дофатиме? Јас сум воздушната самовила. За да го добиете првиот клуч, треба да ги најдете сите мои дијаманти. Но не е толку лесно. Треба да ги распределите подеднакво во овие два сада. Побрзајте, инаку штом истече времето, птицата ќе одлета со клучот. О, како еднакво ќе ги поделиме ако не знаеме колку вкупно дијаманти има? Паметиш како ги поделивме фенерите? Еден за тебе и еден за мене. Да! Во право си, ако секогаш ставаме само по еден дијамант, тогаш секогаш ќе имаме ист број. Еден за тебе, еден за мене, по еден за секој сад. Еден за тебе и еден за мене. Не успева! Имаме два дијаманта во секој сад. А? Еден за мене. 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 Толку се. Во мојот сад има шест дијаманти. И во мојот сад има шест дијаманти, значи вкупно се 12 дијаманти. Така е. 12 дијаманти поделени на два сада се шест дијаманти за секој сад. Честитки! Ете! Конечно стигнавте! Јас сум водната самовила. Вашата следна загатка е да ги распределите моите 15 водени дијаманти во овие три школки. И во секоја школка треба да има еднаков број на дијаманти. Еј, ете го следниот клуч. Поделете ги дијамантите пред да истече водата. Инаку клучот ќе биде вшмукан во дупката. Брзо! Секој нека земе по еден дијамант. Не, никако, тоа ќе биде бавно. Ајде, секој од нас нека земе по три. Три школки и три дијаманти. По еден дијамант за секоја школка. Добро, ти текна три. Три школки и три дијаманти. По два дијаманти во секоја школка. Секогаш има по еден дијамант повеќе во школките. Уште три и уште три и толку се. 15 дијаманти поделени на три школки се пет дијаманти за секоја школка. Одлично поделивте. А? Здраво! Што убаво топличко е тука. Јас сум огнениот дух. За да го добиете последниот клуч, треба да ги распределите моите 20 огнени дијаманти во овие четири ковчези. Ви давам време додека не ми се испече тостот. Почнете! Треба да ги најдеме сите 20, затоа да ги ставаме во колони како што ќе ги најдеме за лесно да провериме. По еден во ковчег. Стави ги твоите овде. Ни требаат пет колони со по четири дијаманти за да имаме 20. Уште малку ќе е готов тостот, а како што тргнал и клучот ќе е готов. Не гледам веќе дијаманти, ги имаме сите? Дефинитивно не. О? Види, на онаа колона и недостасува еден дијамант. Еве го! Сега сите колони се еднакви. Така е. 20 дијаманти поделени на четири ковчези се Пет дијаманти за секој ковчег. Успешно ги решивте загатките. Сега сите дијаманти се на број. Добро поделете за да добие секој.